Не знаев дека е страв да се повика на македонско национално единство, затоа што сметам дека пред се тоа е моја патриотска должност, порача лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски од синокешниот митинг во Делчево. Тој праша на кој во земјава на вистина му пречи национално единство и обединување на партиите околу главната цел Македонија да биде силна и средена држава. Ке ви одговорам. Тоа се криминалците од ДУИ кои ги фаќа паника и страв, па побрзаа да стигнат на комчето кое го поседуваат, а се вика Ковачевски Димитар и Пендаровски Стево. И многу ми е жал што пропуштаат историска шанса и што се седнати во скутот на Али Ахмети. И не ме чуди што и нивниот поранешен лидер Црвенковски го замрзна членството. Да може и многу други ке се замрзнат само да не го гледаат срамот во кој таа партија се претвори. Кандидатката за председател од ВМРО-ДПМНЕ е Гордана Силјановска-Давкова, порача дека никогаш не биле против албанскиот народ во земјава, туку како што реч, против раководството на ДУИ, вмешано во корупција. Ниту тој, ниту водачот на ДУИ, не се во право кога не обвинуваат дека сме гаеле и дека сме манифестирале антиалбанско расположение. Далеку од думот, далеку од вистината. Не, против ДУИ сме, односно против оние од ДУИ, кои посегнаа под целосна корупција и криминал. Ама албанскиот народ и граѓани се добре дојдени. Давкова во своето обраќање речи дека бројните заедници во Македонија сами се заштитуваат поради својата бројност. Наспроти малубројните заедници, кои мора да добијат посебна заштита. Мултикултурното и мултиетничкото во земјава, како што рече, ќе биде доведено под знак прашалник, ако се сведе на според неа, погубната формула за бинационална држава.